Абе, има около 300 лични карти за стримите в такси. За да се правят или трябва да стигнат? Да се правят. Фух. Ай, всъщност, откъм мене с Игор Янишев, чека ти добре. Ало? Горе, шо бъдеш? Ало? Добро вечере, еве. Да ти кажем, по-късно станав и гледам кой што я сгреши в работата. Да, сега се Кирил зборе сега. Кирил те тебе, па ги барам сега и глупаци. Абе, што да ти кажам сега, кај таму со висок ризик праиме тоа што праиме? Да, бе, да. Много несериозно. Не, рава. Няма, значи, мага врвен приоритет им беше кој на која листа ќе биде, си ме гледа два сати расправахме. И после това ги има сега наш главен приоритет, мирна активност не спроведаме и кој ова. Да, бе, да, ова е ключна, јас му реков нек ми на Кире, викам, викнете кој што треба луѓе ова. Ай, викнат, не се остана вчера со Кире, а кај мене с Кире. Пошто знаеш, и кај нас таму тие што сликаат, таму подказна се оди да дремеш на шалтер. Значи, да. Треба да ги скомбинираш, да не те разберат, па што да ти кажа? Ева катастрофа. Нищо те барав јас за тоа, за да некако да видиме да ја патиме работава малко. Да, да, тоа сега звонам еден поема. Не сега уатам и знаат за шо ги бараме. Да, бе, да, па и на Кире не му дигаат. Јас за тоа на тебе истава порака и на... И на Спико, и на Спире, и на Кире Божиновски му ја пушиш, за да знаеш со кој си има работа, знаеш. И така. Нишо, важи, абе, јас и ја и Кирил ше малку сега една работа кидеме кај нас у МВР, ама работава беше, знаеш, да биде кратко, брзо, да се заврши работата, не, да не разберат до Шпанија. Да, баш така. Добро, спире, ајде. Важи, гоцо, се слушаме, па. Чао, чао. Чао. Ей, миле. От кайте информация? А? От кайте информация? Пипич било, шо не ги прави личните карти. От кай му е него информацията е? От кай му е него информацията? Сега ќе опрашам от кай му е от чаршия работа, дутя нима. Ай, че. Добър ден. Ало, здраво. Миле Коста на телефон, Общински изборен център. Како си? Добро, Коста. Јас нещо успеав тука да извада. Едно 4-5 избирачки што беа надвор од бреките. Така да кога имаш време денес да се видиме ти да. Одма ке ме на работи ниша. Кај си ти? Во Министерство за транспорт за собрани. За собрани се у... да. На мојна разградата? Да. И уште една работа. Може ли без ове болни да не обновуваме документацијата? Але јас би сакал да не да, да биде така и логиката така ми мене ми вели, меѓутоа насоките на ДИК се такви да миле. 4-5 избирачки или? 4-5 избирачки, да. Не може поќе, а? Не може, тие беа надвор, луѓето што беа тука, што собираа, што гледаат комисијата, не беа тука и успеа да ги трнам на страна, ги ставив у кола. Ги скопирали не? Не, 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 оригиналите се. Ајде че, ајде. Ајде, ке... Една консултација. Со пример, што во билатерална сала. Една консултација. А, да. Кажи. Извинувам. Избирачкав материјал. Да. Четири избирачки списоци, дојдов до нив да видам кој точно гласал, кој не. Е, со избирачкав материјал е војна просторија, ке шо имаме клуч. Да. Тие се забрзани во трни веги во обишно обяснување и има оние пластични накотитекнува што се затекнуваат. Пластични. Да. Има ли мавара вещи или некога да поиде да ги види ако може да ги отворим без да се сети да, да ги изкупим? Ай, кога ќе, слушай, кога ќе тоа на него зборим ова, пошто сега сум ја у туѓа мрежа. Добро. Не знам кој ме слуша, надвал сум ја. Барай ми. Се враќам ја веќе до 12.7 сум у Скопје.
Бареме. Сега те качувам авион и се враќам во Скопје. Хајде, бареме, чао. Хајде. Греша Пејч. Добар ви е, гуно се, слушай, нешко, па се врати нас. Кажи ми што правиме со обшинцкио денес. У колку? Утре ги викате. Нема да стигна денес. Сите собира денес, кај се оден има состаноци. Утре од... Епа, добро, утре тоа ше кај даде. Утре, че ти ја пуштам агенот. Слушай, ше те бара вчера. Ове што си избирачков материал е, 4 најдовме такви списоци, веќе ще ги дајме на тие што не излегле да младиме здравство да раде. Другите се во трни бреки. Како? Се... Во бреки се и ставени се во едно депо во општина центар. Имаме куча таму, ама... Избирачките списоци? Да. Не ли го имаме избирачките списоци во комплет? Не, не, не. На тој што е гласано минатото нела. На тој што се подпишува, за да знаеме кој за го кон излегу. За 4 избирачки места го најдов. Е, са за останатите во трни бреки. И е, знаеш, не посишни нешто се затворат, тој што трни само се затвора. Како на патент. Пластично и со жике ставен. Добро. Да појде некој, не знам, со дали имате такво уже, што може да го отвора, да не се пиме дека е отворено. Па не знам, треба да го видиме тој механизам. Мене моментот не ми текна како механизам, тој. Ама ајде. Абе, знаеш како е, као пластично долго е, и само као се стега како ортома. А, као жица она. Е, така. А, знам, едно у друго што влага е као жица. Е, така, е, така. Да појде некој твој... А тоа се тај ново што? Ама ке ќе најдеме так листо. А, па ќе најдеме кој ги става ти? Оти 50 има дик. Па од дик нека да, нови го тоа што. Нема 50 од дира. А што ќе не е тоа, да видиме кој не излегол? А. А што ќе направиме се тоа? Па че на нив ќе одиме посет од брата до брата ќе мајме. Ако се наши ќе упрекисиме. Миле, дајте му вам кажем, значи нека кажат, ние знаеме дека се 4 избирачки места кои што се со овие луѓе. Значи само нека потврдат дека се тие луѓе. Значи до сега требало на памет да ги знаат кои се тие. 34 Билјана вчера мене ги ми ги пишува. Не се бре 34, ти кажувам дека се 4 места избирачки. Не се бе. Како ти докажам дека не се се. Вчера ги гледат. Еве ние ги гледаме, значи ги имаме по избирачки места, тие се само 4 отпустат. Луѓе кај што има. 4 се. Ама не се само пусти с проблематични. Е, па сега, ако имаш ти и други проблематични... Па, од Гази Баба, од Ковадарци, од не знам каде? Е, па тие се уште неколку. Тие од Гази Баба се 8 луѓе. Вчера Билјана ги гледа, фајде, не че те лажам, сега ќе ти дам сите. 34 беа. Амди Байрам е цар, бе. Шо пре? А? Шо пре? Неждат Мустаф Јовај се жалеа, шо му направил Амди, како ги поведу? Не шум направо? Шо ја направо? Шо ќе ќе сака вика, ама, предпоставам има дел таква. Нали ми избирачкиот список беше прочистен, закучен со крај на 2011, така? Да. Би зел сите умрени во 2012, шо се? По список? И? Би пушил лоджа да гласа во нивно име. Ај, шо збориш? А без нив нема победа во Куманово. Мислам, тој е етничкиот состав. Никогаш не може македонец. Ептен, ако нема еден ултра слаб кандидат, ко ние шо имавме прошлиот пат со Петар Попарсов, па у прв круг да помине македонец од без Албан. Тој у квалификации, има и таму нема да пройде. Да, а иначе вака, да речем, оптимална политичка борба, нема шанси без Албанци да се победи таму. Ага. 30% okay. Се Албанци етнички структурата. Реално има шанси некој место ако се поништи, не е голема разликата на 88.000. Колку е разликата? 1700 гласа на 88.000 запишани. Аха. Тоа не е ништо, ама... Не е голема, ама... Ама пак ти требаат они, оти кај македонци, немаш што да поништиш, нема контингент. А имате некој место? Абе има приговори, ќе се напишат, па ти знаеш како се поништува, не се поништува на база на... аргументи. Еве од овие миле сега ме стигна вика од центар сите 66 ги поништа. Гледам но кеска праја, приговори се глупира. Чуда праја.
се глупираме. Знам јас од кај мене цел кабинет работи на центар. Знам. Ептен сум утек за тамо. Уже 10 пати да поништиме, та, тие се луѓето таму. Тоа е. А што ова на центар се повлекувам, а? Па се, брат, не знам овие што се од провинција се мислам што да пе. Ама и тие биле пишани на повеќе, знаеш. Да се вклучиш ти малте таму со Зоки и со Кире, ама дефинитивно вака да испиташ дали е окей. Ама Кире, тоа е направено човече, на една дрета. Не, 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 дали ако е иста ситуацијата и со тие од провинција од Македонија, разбираш, да се набутани повеќе, тоа ше пак истиот ризик, знаеш. Предес кај го зборев и со овој шо бевме кај тебе. Ако евентуално кај нив е полабаво, тоа ќе идеме барем со тие, ме разбираш. Тие се 135. А ова друго, ова се канцелира, пошто ќе се направи многу поголем проблем, знаеш. Многу е на аматерски направено, мајка, не, нема наки. Ајде. Аматерски е дефинитивно, разбираш. Аматерски е дефинитивно. Треба ли да ги разлова тоа? Мислам, тука има кривица и општински, пошто 3 месеци се работи ова, не дал ни една адреса. Оно суштина да дал 300 адреса. Не ми кажа, брат, ти мене не ми кажа. Откај да знаме, брат, откај да знаме. Са мене со општински, спире ми тераше, кире ми тераше преку горде, со овој официјални одел, знаеш. У суштина треба да најде само 300 фамилии и тоа ти се по 4 луѓе, ме разбираш? Ништо. Овој не дал ни една. И за тоа се отишло на ова друго. Шо да ти кажам се? Ко да еден саат, ако одвои куце, не знам што... Ама и колку врати бе ќе помине у еден саат и куце не го знаат, мислам? Ајбе, шути се прави за ова центар да се смачи, мислам. Стварно, на нас ни се смачува од... Шо сме од номера. Не, ама, знаеш, еве, вчера со Кира од кај мене зборев, шо ми е шеф на кабинет, он у центар живее тука. И да. За ова другава работа нешто збориме, вика да ви кажам, вика да не е, пошто на него му дадов некои работи таму, да ги брка, да сум сигурна дека законски сме покриени. Вика да не е, вика за вас и да не е за партија, вика немате појма колку ми се гади од целава работа. Да, сигурно, све Охрид и ова. За Охрид да не правиме муаве. Види, мене не ми се допаѓа тоа наше, искрено да кажам. Мене ич. Јас сум против тоа и не ми се допаѓа, јас воопшто не сакам така работа. Посебно што и нема некој јак ефект, ама и да има, не е во ред. Има, не одобрувам така си работа. Исто и ја не само знаеш, ја кажав тоа што кажав. И посебно што... Тоа е официјален податок, знаеш. Не е некој таен податок. Не можеш да го напиш, да не биде официјален. Тоа. А, се гледа тоа со точно име, презиме, адреса, све. Значи, не може да не се гледа. И после татко ќе ни е крив. Ки излезе да, по да. Вешта и сите ќе го пишат. Не, да. Не знам, колка би да е влогот. Не можам да оправдам постапка. Бе, ја тоа што не ли зборев? Ако до таму е дојдено, да изгубиме сега... работа и да се тргнеме шо. Да. Има јасно граници ти е. До кај некој работи треба да се постават. Јасно така, ти е. Така да затоа не ти одговарам со порака, не можам се пораки за ова, меѓутоа сакав да ти кажам. Уште предходно кога го видов и го слушав и повестници, по ова поне го читам, си викам, што е ова, зашто вака? Абе, не сме направиле муаве, многу глупости. Да. Ајде, збориме. Ало, Живко, шо преш? Добро, министре, повелете. За гласање, сега те прашам со затворениците, како оди? Е, па, се организираме, во сабота ќе гласаат тие. Беа пред некој ден овие избирачките одбори дојдени, се договаравме и в сабота ќе гласаат тука. Имаш контрола? Да.
Брче. Кажи. Со Саше зборува вчера, дај случај го генералов, стеја за центар специјално, војници за центар 40 и нешто војници. Не се гласа за ВМРО, инако нема да биде војници. Па ќе ме кажа порема, денес гласа тоа ми? Војници е баста денес гласа? Војници. Денес. Да молам прти. За да излезе. Ја ви му си на Саше, да. Не да излезе, да излезе и за ВМРО да гласа. Да, знам, знам. Требаше порема да ги провериме. Абе, Сашо, као е, тераш, ама килава работа, Сашо. Ај, ќе се слушам со Сашо. Слушай. Так, кажи. Ја ќе одам утре за Охрид и до денот на избори ќе видам тамо. И договорив една екипа, нема да ти се допадне тебе ова, ама сега да те замолам да, вака, да замислиш за... Значи, една екипа, 4-5 души од овдека, на Маско, брат му, такси некој, што ќе бидат со мене тамо. Да, што ќе бидат со мене тамо. Пошто ми требаат, тешки глупости има тамо. Плус и за нашиве да им го држат справот, а и така, слушай, да бидат тамо. На Маско, брат му, ќе ти направи уште потешки глупости, ама шо му си го одбрал, чувај си го. Нека да е, сад не го познам, не знам, ако ќе го држам ја колку што можам подлако. Да ти пратам имења и презимења на луѓе, што ќе дава? Не бе, нека ќе бават, не е проблем. Само нека се јават, пошто, например, он не е кај мене, он е у СВР. Нека му каже на тој што му е шеф, да не му пиша ништо. Нема гајле, не е проблем. Значи, фала ти многу. Нема гајле, бе? Ајде. Ајде, ца. Ајде, ца. Да. Ало. Горда, како си? Кажи, Мартин, добро. Види, вчера имавме ние една мала акција. Овде собрани се тројца кои што за АЦО делеа пари и така. Под ова оградата напад на властено лице и така. И се они имаат приставка до внатрешна контрола, пратено. Добро. Така да, да си утек. Дека е тоа координирано бе, све. Види, ја ти кажав, мислам, дај Боже да победиме во Охрид, ама со таа банда таму, мислам, овие, тоа е. Твојава банда, ај. Нема лезе ту таа работа. Нишо нема да им се случи, не се секирај, ама кај ги одбраве Мартин најголемите багабонти умавара? Не, најдобрите дечки се... Абе, ајде, утка која ти е со работник, до која дереже сме стасале, ама нема проблем за ово. Тоа е. Ајде. Пријатно. Ало, а не? За тој случај што е у Охрид, што постапувате, гледате нашиве да бидат окей, чисти таму. Да. Добро. Нормално. Добро. Да не сгреши некој таму, па после да ја оправаме. Никако нема грешење, се знае, нашите мора да биде чисти. Да, да. Окей, Ане. Нема дискусија. Ајде, поздрав. Чао. Ала. Е, ме бараш мрзе. Да, але види, знаат двамо во Охрид кој треба да се лотира. И некако како да го штитат. Кого? Страшо се вика човек. Што треба да го лотира? Страшо Петровски, мислам се вели. Страшо Петровски. Страшо Поповски. Ајде, ајде, сеам, значи мора да го соберат него. Еден е собран, веќе тој Јане, со уште двајца фатени, и уште Страшо и готово. Ја решавам овде Каравенката. Сега ќе селам бе, сега одно село. Важи ќе фала ти, чао. Важи, чао. Денис.
Нино, како вториот. Исто како вториот сезон, да? 200 гласа ви помалку, ама тоа ќе е. Минејата пат има од 2550, сега има 2770 има во вториот круг, 2650 има во првиот круг, сега има 2500. А ние нашите кого помалку сме ги извадиле или исто ги вадиме нашите? Со помал притисок. Значи ние... Тие 200 са нашите усвоја. Па никто не сме направили, били. Затоа ти викам исто е. Да, е, да, е. Нема, е, си загуба стари ве масовно. Си загуба, да. Гирски не преба, това ли трябва да изключили. Това е сега, че ги изключуваме ние механичка, да? Тежко. Нема, това трябва да се бали мине сега. По плат на джаве и по плат на не изкачат, се бали изкачат. Мало изрезената, помегу 10 и 12 на големи сезон. Ето, 10-12, ама гледай ти структурата на тие ще излага. Структурата на тие ще излага по 10-12 е по-нормална, ако ко мене, ако тебе. Сега има 2500 гласови. До сега. Изведе, но... 10% не е 10%. Есто, тоа е. Не се да иде. Сега со шефа збора. Он сега влага во Иван. И я збори са нас. А? И я збори са нас. Нино, завршивте со шефот со изјавата? Па, веројатно завршил он. Не знам, он ми рече од два ќе биде, ама треба да прашам се. Добро, добро. Ја викам да не има нешто екстра што сметаш ние дека треба да кажеме. Не, не, тоа е битно тоа. Мирно, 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 мирно. Да, да, да. Петпати мирно, а? Ви ќе кажеме некои инциденти кај што се комуњари инволвирани. Да, ама дека се разрешено и дека институциите функционираат безпрекорно. Да се знае кои се хулиганите во оваа држава. Да. Тоа е најбитно. Okay, после, после и они нешто ако мрчат, ке кажеме, вие сте криве, ве гледам полека доаѓаат новинари ве кај нас. Ока, okay, се слушаме. Ајде, чао. Абе, овој будалава да ти кажам, Ивица Тушевски. Знаеш шо зборав? Дека, пошто нели го решивме, него го преместивме, и кажа, абе, јас многу се изначив, ама некако договорив ова, она да ме префрват на... Ептенов, вика сум фаца, шо е фацава му беше началник, се ја е Джандар Обичен. Вика со врски ме префрлија овдека, ама добро, ја држам позиции. Се, ако ќе го зачукам негде дополнително... Види, тој треба да тоа размислува за него са брали. Ма порака се упати, пошто ако пака оставиме, човеков не победи на практично. Да, не, да. А да види, он е поранешен председател на Обштински, значи каков, таков има некоја структура. И на Обштински е плюс джандар, тоа има влијање од тие... Да, не, да, независно каков е. И мислам дека треба да летне и он, жена му се почна да барам кај работи, тоа ја ги оставиме. Знаеш, он е глуп човек, значи сега ќе го пуштиме инспектор. И тоа кафаната треба да му ја запалиме. И така, тие три работи мора да се напредат. Ја знаеш што мислам, значи он не знае да работи, неспособен е. Значи он се што има, има од партијата. Да. И јас се го чекам на прва грешка за да можам да го извркам, оти вака ќе го шетам, он ќе прави приказни како е награден и уште ќе ме нервира дополнително. Не, да се изврка треба. Значи, и кафоната ќе го фатиме, да он прво излегување на терен грешка ќе направи, процедури не знае. Ќе го фатиме и ќе му ебеме матер. Да, само на лепенка да го гледа и тоа е. Абе, тој и да не го гледа, ќе ја оплеска, глуп е човеков. Значи, како да ти кажам, ништо не знае да работи. Така да, прво излегување на терен, он ќе ја оплеска и ќе лета од работа. Да, фокусирај се на него, пошто знаеш, многу лоша порака ќе направиме. Да, ако... Биле, слушам, овој младиот од што беше, што бев ше некој кај нас на состанок, што беше парано во СДСМ. Да. А Жерновски го бара на средба и вика ако сакате да се озвучам да ше че минути, да го навлечи на да му збори за пари за крај. Биле,
Задржи го него, брзо ќе дојдам сега ја. Завршуваме ни во влада, ќе дојдам таму ќе го викнам ќе мене. Викни го, ајде. Ајде. Е, Горде. Кажи. Можеш да збориш вака? Можам. За настанов ме бараш ова што се случи? Каде, во Ѓорче, да. Да. Ќе го средиме, да не зборам многу. Ќе биде окей. Утре ќе поминам докај тебе, ќе детално ќе го издискутираме, битно ќе биде во ред. Вечерва. Што сега? Да, да. Да не зборам многу, треба ќе биде во ред. Па утре ја и ти ќе се договараме. Да знаеш, ќе те барав и јас некам многу помобилен да зборам. Добро. Е, така. Ајде. Да, не... Ти пушта сега? Да, бе, да. Само да. Малку треба време да ја изменаджираме за да биде ко шо треба, знаеш. Да оти не е само доволно да ги пуштат, да не биде некој скандал, не разбираш. Да, да, да. Да ја покриеме работава. Значи, да. Сега ми беа луѓе во... У канцеларија, неќа многу помобилен да зборам, ќе биде во ред, да знаеш, ќе те барав и јас. Ајде. Па утре ќе се видиме, ќе му ја мислиме. Ајде. Ајде, поздрав. Ајде. Тоа работа на Горде? Ќе работам. Па не се сите од СДСМ се полицајците, па не требало бе Горде да бидат од СДСМ? Требало да обезбедиш да не се од СДСМ, не може да не се од СДСМ угазива, не можам да ги пуштам, СДСМ мора да се на работа за да не може да гласа. Океј, важи, нема проблем. Океј. Значи, ти дигаш телефон и ми викаш, значи без да разговараш. Не ми троши време, оставиме. Еве тоа што е тоа. Ајде. Реси работа. Не. Да. Значи, ревизор. Како? Ревизор. 350 души, едниот 190, другиот 160, 105.000 евра двата. Ново бе? Толку е кире. 105-та? А да. Швейцарија башка? Швейцарија многу е скапа понудата, има една ефтина понуда од Базел, ама барам друга се. Та Базел од Швейцарија е само голем, најдовме 240 патници, не знам, 90.000 евра, скапете. Не, ама и види, Швајцарија мене ми кажа, максимум имаат 120 луѓе. Инаше они обезбедели се 86, ја им реков да направат до 100, 100 и нешто. Ама е, иде, едно е за 100, значи, 100 ти имам много разлога. Ама ти кажам дека поголем мене врши работа, пошто нема ништо. Ама ја барам со 120, ако се 100 е друг авион, разбираш? Крева во цената. Ајде, пиди и кажи. Е, па еве ти за тревизок, дај да го завршиме. Кажи ми на кого да се плати и да завршиме. Ајде, сега ќе вртаме. Изволте, министра. Хире, ми се јави за пакење? Епа... 150.000 евра трапуш. Епа, колко? 150. Не, бе, не, после ми се јави кире другачије. Шо? Епа, зарече стои, треба да ми пусти документ, али... Профактури, ќе те пуштам, дај ми мел, ќе те пуштам профактури. Не, бе, не, бе, ама кире ми, кога се вие ти со кире? Не, не, сега ми сега на телефон, рече. Три авиони се, едниот е 105, другиот е. Епа, те, тие ги чекам да ги пуштам. Епа, дај ми мел на која мел профактура ти пуштам. Како, ќе ми пуштиш на мел? На мел бе, профактура ќе ти пуштам, на мел, дај ми мел. Епа, тоа терпевски... Пушти ми не се ми пуштам. Ајде. Мила, шо преш? Добар, мене сте мал митинг тук. А, го барам Владо, ако си со него. Со него. Е, го му звонам на телефон. Го дам? Ајде ми го дадеш, после само ти кажа нешто. Има една фирма, Илинден, градежна фирма од Струга. Асфалтира по налог на Атон и Стел Охрид. Нека запрекажи му зашто ќе му ебам омитата. Кажи му нема... Јас му се нараде, бе? Јај му се нараде, он ма. Кажи му асфалтирате по Охрид, работиш за Асо. Кажи, љути се ке ти ебат мајката, кажи. Добро. Да, дај ми го Влада.
Чоко? Здраво, министер. Шо преш? Еве, баш Борев сега ми се јави на другиот телефон кој ме бара, ми се јави овој што е во бордот на директори на Агрокор во Хрватска, Денис Кијевич. Веројатно го познавате, доаѓаше, тој е одговорен за овде. Има еден проблем, вчера бевме во Подол и Фрукто со вице-премиерот. И денес имате едно десетина инспектори тамо. А? Десетина инспектори имат, пазарични, трудови, даночни. Ако држава сме контролираме, речем пак ти со заев да работиш. Во мајката. Овој Хрватот ми вика дека, нели, цело време ние даваме и поддршка, јас со заев никој... Много јака поддршка дава, знаеш каква поддршка дава? Значи, прво, Ставрејски појде таму, никој немаше. Второ, на Камен Темелник не викне. Знам, му рече вчера, вице-премиеро, тоа што се случило, како се случило таму, му го спомна тоа, и овој сеја Хрватот вика, ке ве дадам во новини, денек така не се работи со фирми. Пријател ме, која доаѓеше тука... Шо че не дај во новини, зашто дека му дававме земиште по едно евро? Зашто че не дај, нема ли контроли у Хрватската? Шо реагираше на Ставрејските шамо? Сега тоа го користи, дека вчера му го каже тоа Ставрејски, нели, на него и сега денек, нели, е за име е тоа направено, денес да имат контроли. Така, кажем, ни цела Македонија има контроли, така да не се секира. И кажем, ако се работува со нас, до 5 јуни, ние тоа ќе го почитуваме. А ако не се работува со нас до 5 јуни, дека ние пак ќе бидеме на власт и ќе го имаме тоа предвид. Така да му кажеш. Да му го дадам вашиот број на Македонија? Не. Не можеме што ме снима, не го знам че. Раководител на финанси, таму горе кај нас е, председателката Мини е на жен. Добро да е, окей. Питање е таму, значи преку Денис. За да имам вијање, тој сестру Мичани ги напука таму. Види, контролирана ни акцијава, така не се грижи. Ти кажи му не се грижи, ако не поддржуваш на 5 јуни, ние тоа ќе го почитуваме. Ја ти ли каде го кажер? Па ти пушти порака за компјутериве од това ли каде го днес? У министерство да не си. Кај тебе? Да. Кога да барат? Јас сум така. Добро, одно. Жерко, ше направи со спосговорувателен телеком, пичкаме, ново цвето. Како? Ти каже Саше ше да преслужува? Како? Ти кажа бе, да. Че отираш? Па го терам тоа, уше од прошла недела, си го терам истото, шо го зборевме јавујење луѓе, само што не можам да ги носам ја на овакво. Имам, мислам, не можам да дојам да пратам луѓе од секој од нив, имаше само од нашите кои се лоцирани и кои се туѓи да се сугерира дека у отпуштањето на луѓе ќе бидат отпуштени ако не гласат сега. А треба некој да му се јави, излезе. Тоа си ги има и ја и Ирена Попе и овој и Мишо. Кој Ирена? Мишо. Оста Ирена Миша, град Скопје се занимава Ирена, не е рачунирен. Ама си е вработен и не е важно град Скопје. Она ги исто ги лоцира луѓето внатре што се. Добро, ајде. Ајде. Или па да видиме со телекомуникацијските компании, ако имаат телефон мобилен на нивно име, нешто така, да, па по телефоните да видиме кај живеат, склучиле договор. Оти кај нас, мислам, ние ќе ги најдеме, ма ќе ни ја даде официјално таа адреса што ја пријавил. И после има веќе на избирачки список, да. Да, ама тоа тебе не ти врши работа. Едино преку телекомуникацијските компании, например, ако си купил телефон у Скопје, барем знаеме дека си у Скопје, знаеш. Со кој да зборам за тоа? Па не знам, некој таму од овој Мирослав, што е у Телеком информатика, што е сектор, Миро Јовановиќ. Оти треба некој да ти ги извади. Па Жаре пак треба да на пониско ниво да делегира, Жаре не сигурно нема сам да ги бара. Али може Жаре па да даде задача. Добро, да, добро. Па после нешто ако ни треба, пак ќе видиме со нашава база да вкрстиме. Океј. Okay. Оти друго е, например, да речеме на УБК да им дадеме име, тој ви е укочани. Така ќе го најдат. Ама сега тој барајте го у Македонија. Малку по... може ќе го најдат, ама поише време ќе им треба. А ние немаме многу време. Важи. Добро, Бекире. Ајде. Чао. Ајде. Ало. Добро утро. Е, Тесто, здраво, што преш?
Едно моје големо извинување, знам дека е рано. Значи имаме еден проблем како не стоише у функција тајме. Вака се, имаме еден голем проблем со Драгиша Милетич. Што се случува, се слушаме внимателно. Значи, он треба да ги комплетни документи во Куманово со извадена жиросметка и така натаму да однесе до 10 саат во Куманово и Старо Нагоричино во тие општински изборни комисии. Меѓутоа, се да. Е сега што се случува? Во централен регистар синека интервениравме, луѓето од мене излегува пресет, меѓутоа им треба уште најмалку пола саат од комерцијална банка додека им стигне документот по електронски пат за да може завршниот документ централниот регистар да му го издаде и да стигне. Во општинските изборни комисии во Куманово и во Старо Нагоричине да му ја прифатат и после 10 саат, значи документите му ги прифатат. Со жиросметката. Тоа е бара, иначе ќе го заебаме човекот. Овде за Скопје нема, ама само главното порище му го заебавме. Окей, окей, еве сега ти јавам оно. Фала многу. Значи, општинските изборни комисии тоа од ДИК треба. Значи, па може од ДИК, може од ДИК, од ДИК ако им се јави некој, тоа ќе биде одлично. Или директно на комисиите да им се јави по партиска линија. Или директно на комисиите, или од ДИК да се јави човек, да каже не, на Драгиш. Директно, подобно. Ајде. Ало. Здраво. Здраво, Муса, што преш? Па еве, еден сат минус сум. Летниот сат. Ама не си само ти сите се. А не можам да се слушам за други, Абдулаки ми рече дека треба да се видиме денеска. Дури ние двајца рековме така. Како ќе правиме сега? Ние се договоривме со Мило од 3 сата да ги почнеме работиве. Така да од 3 саат натака кога сакаш. 3, 4, 5, 6 кога ти одговара тебе. Јас ќе бидам тука и да ти спомнам уште еднушка, таа Виолета, не знам како се вика тамо, чека на вас на управен. Така рекла. Виолета. Која е таа Виолета? Како се вика? Па подпредседател е на председател на управен суд. И се чини Виолета, не знам како понатаму. Ваша. И рекла нека ми спомнат, таа преседава со предметот долнени. Тоа жалбаш, како се вика. Да. Оке, ајде, тоа е сетко, ќе се сетам со овие, сега у 3 сати ќе те барам. Јас ќе бидам, ќе го светам еден пријател за случајот тука градот. Од 3:30 ќе бидам јас ташо тамо. Значи не од 3, од 3:30, значи измеѓу 4 ќе те барам. Оке, ај. И ќе се видиме после. Ај, чао. Чао. Е, здраво. Добар си ми. Не те барам без замисла, не се плаши. Само да ти кажа, тука сум ако треба нешто... Може да ме бара за што, кажи. Мене. А? Тука сум ако треба нешто, кажи. За добре. Се. До смрт. Мендук. Кажи. Што преш? Еве тука седам со Луи. Имам една хитна ургенција до тебе. Може ли да гласате за нас сега за Струмица? Да не слушате и приговорот. У комисија? Да, у ДИК. Може, еве да се јавам одма. Ама треба сега тоа да се почне. Одма, одма, одма. Ние одолжуваме се, а? Одма се јавам за минут. Ајде. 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 Та се кај инструментите на па. И па јам тоа се гледа па што крпе. Да во тоа што па тоа, па тоа преш. Тоа е. А? Ова е за кој? Оке. Во тоа што па тоа преш се ми мора да се постави. Па. Е, Саш. Погаш, не тако иде? Ајде да се вратам во канцеларијот и сум по местни комитети. Сега, повече од пола ги поминам, за 10 минути ќе барам да видам излезе на скако. Добро, ти кај се штаб имаш ли, или у канцеларија си? Во министерство, не во министерство, е централен штаб во министерство. Сега, по местни комитети. Ајде, ќе помина може после. Ајде.
Миле, слушай ме сега за една идеја. Тоа е фактички стара нова идеја која што беше многу успешна. Ние сега околу ова за новоработените, така? Добро. Одиме по месен комитет, кој што како да се јавуваме така натаму. Миле, слушаме сега концептот. Јас сум у Царевска управа, сега дојдов и почнав да го работам тоа. Јас дадов наредба да ми издуваат од 1200 вработени кои живеат во општина центар. Веднаш ми извадува 72. Од кои што дадов веднаш да ми штеклираат кој е за СДС, кој е за ВМРО, јас и ги знам. Ово јас тоа ќе го добивам сега за 15 минути. Јас одма се јавам на нивните раководители, кои што се претежно наши или не слушаат. Ти имаш 5, ти 2, ти 10. И им кажам, викни си ги луѓето и до утре, не знам до кога, да дадат по 20 луѓе. Да работиме институционално. Значи, секоја институција има софтер во кој што ради М3 образци, ради социјално, ради пензиено, мора да биде решенато кој каде живее. Откако го направихме тоа од поголемите институции што се. Например, јас сега во МЕПСО, во ЕЛЕМ, Телеком, тие големите ги направивте. Ама сега ни треба цент по микроона. Го направивте. А тоа го имаме на големо. Ама го немаме бе направено. Сега и вчера денеска треба да ни го пуштат сите. Ама тоа го нема у Царино, например. Не, у Царино не, ама пове 3-4 го направи. Јас се јавив у Царино, сега и у ИОПА. А можеме тоа да го правиме? Ја мислев тоа да го правиме од панелот, да видиме колку имаме веќе напред. Ама тоа фактички опфаќа поголем базен, што вика Мартин со тој израз, на луѓе од колку ова по микро. Одма го решаваме проблемот и си го решаваат раководителите. Јас со еден човек имам работа, неам со 100 луѓе. Јас со одма ги добивам материјалите. И така правиме мрежа. Сега, сега даварам ми прав пресичен список каде има повеќе наши работени, ќе земам и така ќе работам, окей. Okay. Од каде о? Од? Од агенција за вработување. Да, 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 од секаде, од секаде. Не, од агенција за вработување да ми даде индикативен податок колку се вработени каде колку. Да, чак што више сега сакам да му се јавам и на Кире, пошто гледам тамо дека треба да му се јавам некој од влада. Кире да се извади така список и на Кире сите да им каже, дајте по 20. Така е најволје. Место ја да му се јавам на некој од влада што не ме знае, Кире ќе му каже ме. Оке. Okay. Ја ви му се на Кире, окей. Okay. Ме разбираш ли? Значи, да, да, четирам. Многу појак и пообемен интензитет имаме така. Добро, добро. Ајде, ајде чао. А, една консултација. Е. Имам извоено по факултетите кои се вработени, а живеат во Обштински комитет центар, во Обштина центар. Добро. Не знам, педагошки факултет, правен факултет, ваков факултет, некој од кете да си ги извикне на поен. Или не знам. Колку луѓе се? Па не се многу, 5-6 луѓе се. Колку? 5-6. Добро, а и прати ми па шеја денеска сум, сега сум лохар и тудре сум убитува цел ден. Не бе брат, некој од кете од кабинет да ги викне. Не ве Наташа јас ќе ги дам. Ама како ќе ми ги пратиш ти? На Наташа ќе ги дам, ќе те барам тебе. Добро, ајде. Ало? Горде. Кажи. Ти пуштив еден SMS сега со три имиња на вработени во МВР, кои што од сите вработени што ги имаме у Јорче Петров, сите се одзвани на барањето по 5 души да предложат за список. Овие едни ве да тројца, едни од тич не да никога. Добро. Би те замолил да задолжиш некого да им се јави и да им кажеш да им каже дека тие се вработени у МВР преку ВМРО да помане. А има контакт од некој, пошо од нив имате контакт? Па сега не, ама може да најдам. Име и презиме, јам само тоа ти. Не знам дали ти кажа, да и вработени ве, што живеат во центар и онако да си дадат со три што неопределени? Како не те разбрав? Вработени ве што ти се во пуј. Да. Што живеат во центар. Да. Тие и да си дадат пута 3 пута 5 на список. И да определиш 23-та координатори што ќе ги тере на гласање. Никој не ми рекол да се парпат слушал. Е, певе ти кажам да утре да оследиш. Ајде, утре ќе спремам. Викни ги сите вработени и еден по еден да ти дават на имбиската фамилија дека ќе дезна гласање. Добро, во ред. И 20 координатори тројца што ќе му се уваши ќе ги тера на гласање.
Добро, ќе ти дадам утре. Ај. Молим те. Аз молим. Ало? Да. Ало, министер? Да. Много ти се извинувам, обрати на телефон. Тука држам состанок. И со работниците малце им зборам. Значи, им реков, како што казавте денес, до 9 саат да си излезат со фамилиите и да си го изгласат тоа што треба. Да се вратат назад во местниот комитет да се подпишат. Да. На работа нема да отидат. Значи, ќе биде нешто, не знам, се ако се извлака нешто, ќе свика екипа, окей, ќе скоординирам, вечер ќе се барам. Така, и... Нака не одам, ако треба на повик, ќе ги барам, ајде. Така, така им реков и јас. И им реков, дури дека еве ќе ги наградите како министер, 3 дена рековте. Ако не, излеза до 9, 72 часа ќе работат. Е, така, ајде. Им го кажа министер. Ајде, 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 ајде пријател, чао. Ова. Е, прекинува, кажи. Што е работа со Джана, ме? Со кого? Со Джана. Не знам што е работа. Што е работа со Джана, ме? Сите дале луѓе за поддршка, да не? Не знам. Прв пат слушам за ово. Избркам работа. Ако најдеме еден, вработен, еден член што нема доставено, у понеделник добиваш отказ. Кажи му, ова ти поздрав од министерот. Еден да најдеме член. А вработен? Член или вработен што нема даено список, а ти не си го пријавил, кажи го тој нелен. Речем ти да го контролираш овој министерот е, и твај цата ќе лето од работа. Добро. Е така, кажи му така, ти гаранти ме. О, ти ги мрзи да работа, сега најлесно ме да кажа дека. Знаеш ли што ми кажува денеска чистачка, бе, што чисти кај мене дома? А? Абе, вика, имам една пријателка, вика, треба да имам вечер, вика, кај тебе треба да дошле. Каде бе, имам кај мене? Бе, вика, у транспорт и врски. А, и што? Абе, плаче, вика, што? А страф е, вика, леле, вика, зашо ми вика мене Мјалков? Плаче, вика, е. Плачала. А, викам, да, треба да дое, викам, да. Не, а знам, ја ми ја кажа некоја по име, разбира. Ајде. Плаче, вика, уплашена, вика, шо е работата, зашо, викаш? А, викам, за ти ја зараши една обрска, викам, за те, викам. Ајде, се, че ти пишам, чао. Ајде. И вака сега, министре. Праша веднаш во домот, јас нели близко и живеам. Имаме, значи, две деца што имаат лична карта на Скопје, тие ќе гласаат тука во домот. Тоа се Колев Виктор и Елизабета. Другите имаме уште 6 дечиња што се полнолетни, меѓутоа се и они сакаат, ако им се плати патот, би оделе да гласат за Груевски, тамно така викаат. И но, тоа се едно пак, дете пак, во Веница, 3 во Куманово, едно во Гостивар и едно вака, во Офис. Кажи му, ке му платиме, нака дојдат лични, нака се дојдат со сметките, со сметко потврда, ке му рефундираме с пар лично. Не, ја и си од дома ќе им платам. Само да знаете, ви реферирам дека 6 дета, ќе ги пустиме некој да загласа, да, на места на живење. Ти ми одговара за 8 гласач. А овие двете ќе гласат тука, да. Не, има повеќе, има повеќе, само јас... И предходни дома. Предходни што се изледени, што им гласи на домот адресите ги носат, они што немаат станови, што се подкирија, имаат адреси од домот, ама немам јас тие. Тие треба да ги одработам, мама треба тој Илија да ми ги даде од невладиното, ги немам колку дете. Не, утре ќе пробам да го најдам него. Ајде, треба нешто барем. Да, да, така ќе имаме поголема бројка. Овие што јас ги знам сега брзо излезени се две деца нешто. Ајде, барем утре. Копје, важи, важи, поздрав.
Кажи, Мила. Бе ти? А? Крушево сум. А? Овие тоше се место против нас, што правиме? Да му избркаме таа од работа, ако не и да не му даваме повеќе 3000 евра, да затвориме музеја. Абе гледи, са пред некој ден, кога беше премирот, ми се јави, се видел, вика, се видов на митинго таму, се тој Славе, и вика, ми збореш ова, му кажа, викам, знаеш и ти како што кажа, таман со договоривме, викам, дотиде да го направи, и после тоа ми се јави, Славе, и ми кажа, дека, сарко му на тоа ше не се согласува, само со гродот, и тоа ако се прави, се правило целот. И после премирот, вика, ако не да зема, да го правиме целово. И после ми вика и како ќе биде карши него е нели гробов на овој питу гули, ние овде цело царство, ваму, таму. И после вика и уште еднаш да подразмислиме и така остана работал. Не бе, Бетин, не може толку работи, се направени за Крушево. Да. Тие се големо семејство плюс, таму од бојкарски тим, плюс фондацијата, плюс ова, а тие против нас. А секој месец им даваме по 3000 евра. Секој месец. Така повеќе. 3000 евра секој месец и цела сумен куќа 5 милиони евра.